светот во кој ние живееме сѐ повеќе личи на она што Горки го видел во Варвари. Ние живееме во нешто што всушност идеологијата на денешницата е варваризам. Сите други се всушност само некаква чудна обланда, така, колку да прикрие. Тука се разликуваме јас и Черкун, моралот и етиката кај него се на прво место. Јас се трудам да бидам таков во животот, не секогаш сум успевал, а он, еве, успева некако. Тука му се восхитувам, ама лесно е на хартија тоа да се напише, во животот е малку потешко. Надежда е жена која што, за разлика од сите овие луѓе кои што се препелкаат во калта, она успева да ја види светлината и успева да има надеж. За секого некој овде е варварин или уривач, така да мислам дека е многу интересна драма со многу перспективи за што е тоа варваризам. Мислам дека и тоа е прашањето на драмата. Не мислам дека има одговор овие или оние се.